Oče naš koji si na nebesta, da se sveti ime to tvoje, da dojde carstvo to tvoje, da bide voljata tvoja kako na neboto, taka i na zemljata. Lebot naš nasušen daj niko denes i prosti nigi dolgovite naši, kako i nije što im gi proštevame na našite dolžnici. No, izbavine od lukaviot. Amin. Tragajti po Alfa i Omega. Еве ме во бездна, во самица, со свиткани раце за молитва од одрекување, од откажување, мирно да заплаче душава пуста, да ги заузди немирите во мене, кога очите ме болат од солзи, а животот е гласен со ржење од глувост, од немост и јадови. Трагајќи обечестена и изгонета ли сум, ако го барам ковачот на светлина, што посакав да ми искове окови, да ме опточи со светлина во очите, што со подзината уста посакав на фора за гладна душа, да прогледам виделина, ако моето трагање се споредува со грев, ако во мене вина се гледа, што се прибрав, тогаш сплетете ортома, бесилка си спремам. Алфа знам, на светот му требам како амал од прапочеток да го носам мојот грев, што плод јаболков вкусив, што го деле, што вечни гревови на светот му остави. Знам, нема да добијам ловорки за плодност, што во матка
го создавам овој најголем свет, каде со мака и болка го раѓам новиот живот. Знам, совршена и чиста та доаѓа и прозборува дека го храни светот со чистина, оти е светлина. Омега. И еден ден, кога ќе питам жедна за вистина, ќе посакам да го поберам почетокот и крајот, првиот и последниот, прапочеток и завршеток, од неговата светлина ќе ја гледам сета светлина и ќе посакам да се напијам од извор на животот. Солзи свој ќе измијам, ќе ја победам втората смрт. Во мене новиот свет ќе се осветли како живо писмо. Ќе се поклонам на мртвиот кој е жив во сите векови. Ќе проповедувам за мојата жива реч, за Алфа и Омега. Текст Даница Петровска. Чита Даница Петровска. Од книгата Света песна. Книга од група автори. Биди милозлив кон оние што ме мразат. Молитва за непријателите. А јас пак велам: љубете ги непријателите свои, благословувајте ги оние што ве колнат, правете им добро на оние што ве мразат и молете се за оние што ве навредуваат и гонат. Молитва за нашите непријатели. Господи Исусе Христе, ти им прости на твоите непријатели, зашто не знаја што прават. Ти се молам од се срце, биди милостив кон оние што ме мразат, што ме навредуваат, хулат и клеветат. Ти
ја испитуваш длабочината на човечкото срце и знаеш дека сум немоќен и грешен. Подкрепи ме да го очистам моето срце, да ги умножам делата на љубовта кон моите близки и да не ги огорчувам со ништо. Под Твојата голема милост прости им на моите непријатели, вразуми ги, просветли ги со Твојата вистина, за да не се ожесточуват против мене и да не бидат казнети поради мене. Добро ми е кога сум во Твојата рака. Ти се молам, не дозволувај да ме победи злото. Не дозволувај да загине ниту еден од моите непријатели, но сите да се обрнеме кон Тебе, кон Твојот мир и да бидеме Твои верни чеда, зошто Ти си единствен, благословен во вечни векови. Амин.